Dobro večer. Vredi čovjek da je zapala jedna originalna kubana koja deneska na podarok mi je donese Kerka mi Bona od Amerika. Odnosno ima od Tampa na Florida, kaj što izbegali kubancite. Otkako se slučila kubanska revolucija, oni je što izbegale. Od Tampa, na takav način, na Tibor Street, se naselili i posle su vreme to je stanova turistička meka i to je svega mesto kada što ima mnogo restorani, kafani, diskoteki i tako na tamo i fabrike, tako narečeni, za cigari, originalni kubanski. Mislim da apsolutno ja zaslužujem, sakav da stavam i konjaka majsa, da ne preteruvam, ili barem Jameson, apsolutno ja zaslužujem čestitajki si sebe i vam, na svite nas, uspešno neuspešan referendum koji projde, iako imam na majhonije majci za malku, ne projde za mnogo. Znači, na svite vas što je sledite ova emisija, na svite što ste ke mene na Facebook, na Dudinka, na YouTube, sve i sve što, vi je čestitam rešitelnosta, maškosta, патриотизмот, енергијата, да му покажете на овој фашистички режим што е овдека, да му покажете, да му покажеме сите заедно, ја се ставам со вас, сете, како една мал дел од сето ова, да му покажете сила која се спротистави на огромната од спротивна страна сила на богати огромни држави, нуклеарни велесили, збир од држави као што е НАТО, ЕУ. Ова фашистичка, нелегална влада која е формирана токму од тие сили пред... Сега Бога ми ќе дојде уште малку и две години. Значи, ви благодарам на вам и ви честитам у исто време на решителност и затоа си ја палам ова преубава револуционерна, кубанска цигара, нели, па и тамо е Фидел Кастро, Че Гевара, и тамо е револуција, на нашата ова домашна револуција, каде што мала група луѓе не сме, као македонци, веројатно не сме повеќе од 1,5 милиона, на целиот свет, на целиот НАТО и на целата Европска унија, им покаже кој е кој и кој е колку силен. Референдумот, како што и напишав повеќе пати, е победа на народот. Не е победа на ниједна, ниту мала, ниту голема партија. Не е победа, тоа на ВМРО ДПМН е далеко било. Не е победа, тоа ниту на оние мали партии што се собраа, па сега на крај се испокараа. Тоа не е ничија, тоа е победа исклучиво и само на народот и може би на неколку мина, 4, 5, 6 интелектуалци кои застанаа ни во ниједна партија, ни во ниједен сојуз, него застанаа со својот народ, и мисля исто како и народот. Мал број луѓе беа, што јасно си го кажа својот став, денови и месеци наназад, во однос на тоа што ќе прават за време на референдуму. Јас се ставам меѓу нив, веројатно кај што да си направив и своји маички, и еден добар дел од професорите, огромен дел од тие во ману, политичари и така натаму, не се изјаснија, не застанаат за желбата на својот народ. Иако беа прозивани да предходно кажат дали ќе бойкотираат или не, иако беа прозивани од страна на колегата Бова Нонковиќ да кажат дали ќе евентуално после референдума, дали во собрание ќе гласаат за преспанскиот договор, тие молчаа. Значи, некако во последен момент се реши врвот на ВМРО да помане двата подпредседателя, Кендо и Николовски, генералниот секретар, во последен момент се решија
odnosno već je počna da ide referendum od koja ti je rekao bojkotiram, treći od predsedatel reče će glasa, mnogo mi na drugi od glomora rekao da će glasa, što zgrešija za stanas protiv svojot narod. I otkako završi referendum, otkako se pokaže ogromna ta volja naroda da ne projde toj referendum, bideki po zakon referendume, ako imaš 903, togaš je uspešno. Ako nemaš 903, nema sve to drugo je vesela matematika na nezreli luge. E svega, imaše on ja od kako go video rezultatot, dosta luge toga še rešio da kaže, znajete što je jasne, ova se kol nam nema da glasam, toga še jas nema da glasam, ovo i tako na tomu i tako na tomu. Međutom, iskreno da im kažem, to ne im se važi. Jas, ki im go pamtam i večno će im go trijam nosot, na to deka koga narodot zastana zad svojata volja, tija ne zastana zad narodot i za voljata na narodot, koji nifi inako gi glasa za da vlezat u parlament, a ako imat i mnozistvo u parlament da vlezat i u vladata na Republika Makedonija. Ja sam ubeden deka ako vrbot na VMRO da pomane, segašnjev, deka ako prethodnata vladejačka garnitura vo VMRO, Grujevski, Mijalkov, Božinovski, Protuger, Jankulovska, Janakijevski, Pešovski, deka ako tija, barem 3, 4, 5, 6 dana pred referendumot, i tija rekla bojkotiram, kako nivniot narod, kako nivnite komši, rodnini, prijatelji, poznati, kako roditeljite na suučenici na nivnite deca, dokuk oni toga napravlja nekoliko dana porano, ja sam ubedan deka ova brojka od 666.000, djavolska brojka, dobro, 600 i može i povišao, međutom na početu kod izlaze ta 666, pa potom 680, bez razlike da ta brojka će beše mnogo pomalo, odnosno će beše napred brojkata 5, a ne brojkata 6. Zažalite tije luge, ne izlegao da go napravo. To je tuku čeka rezultat, čeka da vida, čeka da se osigura, čeka da se obezbedate, toga še nije smisao narod. To je analikova, pišu vam u jedan tekst jas, kako prvoborcite od Втората светска војна, кога отпосле тие преживеаните што се криеле зад Сава Ковачевич, кога човекот погинал, што потоа со двајца сведоци докажувале дека се првоборци. Јас за оваа емисија направив мал подсетник за неколку работи што не сум ги кажал во теков на неделата, што сакам да ги кажам. Следниот дел од, значи, толку е за референдумот, ви благодарам, како што кажува Апасијев, кој се испостави дека е најголем стручник за оваа област во Македонија и најреален, сега треба да бидеме на 2 години за да има друг референдум. Значи, по закон не може веќе за ова прашање. Следната точка на дневен ред, која сакам да ја дискутирам овде кај со вас, е мојата веб страничка dudinka.org. Порано беше туди dudinka.mk, потоа стана dudinka.org, кога ја префрли во Швајцарија, за да биде побезбедна, и беше безбедна повеќе од 2 години. Меѓутоа, Дудинка доживеа стравотен напад за време на референдумот и во овие 5-6 дена после референдумот, стравотен напад доживеа целиот проект кој се наоѓа надвор од нашата земја, као за да биде побезбеден. Удари има, да кажеме, во средата, во рок од 15 минути, 20 удари има од Стокхолм, од Шведска, например. И добивам постојано известување кој од каде мавал, кој од каде удирал, така натаму и така натаму, и тоа се многу, многу на најразлични начини се обидува да дојда до лозинката, да влеза, да ја избриша Дудинка и така натаму. Тоа е едниот проблем. Вториот проблем кој го има Дудинка во овие неколку дена е тоа што домашните провайдери, овие овдека, фашистите домашни, Техоум и ВИП, го имаат забрането протокот на Дудинка у Македонија.
Znači, vije si klikate da dobijete Dudinka u Dudinka.org, kao što može bilo što da, CNN, BBC, Russia Today, bilo što. I koja treba da doje toj link na kaj Makedonija, pa preko vaši od mobilen operator, VIP, T-Home, što i da imate, koja treba da dojde do vaši od laptop, do vaši od smartphone, do vaši od tablet, bilo što, zabranuva provajdera. Po zakon to ne bi smelo. Treba da ima sudska naredba, treba da ima 300 čuda, moj jutav ova država koja ne vlade zakon, odnosno vlade bez vlasti, bez zakonje, kada što se izmisluva, kada što predsjedatelna sobranje se bira su glasanje su dve rakci i tija dve race nema šeje se, kada što za da stane nelegalni od premijer, na predsjedatelost mu dava garanciji koji predsjedatelost nikoš nije koristi. I tako, znači, jedna serija s opuštanje na 800 kriminalci, zatvorenici i tako na to. Evo takva država, možno i ova, da nema Dudinka da može da dobije, da može da ja dobijete vije, da ja gledate. Svega, mnogo luge mi se javuvat na razni tija. Viberi, telegrami i tako na to mi praćate. I me srećava, kaj je Dudinka, što je Dudinka. Znači, ja sam blagodaran što ima griža, što sakate da ja čitate. Međutom, bi sakal vednoš da raščistam jedna rabota koja mi je mene mnogo važna za da se znaje. Znači, projektot nova emisija, ovo je sve Facebook što gledate, YouTube što gledate, Dudinka, to je One Man Army, znači šou na jedan čovek, so dva trojca prijatelji koji razbirat nešto malku tehnika ili televizijsko emitovanje i toliko. Znači, ovaj projekt nema ni jedna banka, ne evro, ne 100 evra, 200 evra, jedna banka nema, znači totalna besparica. Svekoj mesec je prašenje kako će oplatam telefonot, svekoj mesec je prašenje kako će stavime gorivo vo vozilo to, kako će platime strujata ovdje. Znači, ovaj projekt nema ni jedna banka. Znači, ja gdje nemam parite na Velija Ramkovski, gdje nemam pederskite parije na Boki 13 koji je dobio od nekoj princ od Saudijske Arabije na komu mu izigrava konkubina, gdje nemam parite na Soros, na USAID, na Amerikanska ambasada, na Andreja Josifovski, na Emil Stojmenov, na Sašo Mijalkov, na Kira Božinovski, na Dzingo Mal, Dzingo Golem, nemam nešto i nemam tija pari, nego nemam jedna banka. I su NIF, ja ne možem se boram. Odnosno, možem se boram toliko koliko što me ovozmožuva čergata, ništa poveće od toga. Znači, ja nemam šansi da se sprotistavam na T-Mobile, na T-Home, na VIP, ili na nekoj stranci koji udirat po mojte mali projekti od jedan čovjek. Nemam šansi da najdam jas. Cela ta podrška što dođa kod mene je verbalna podrška. Znači, nikakva finansijska. Evo danas kad čitav me, deka, kako si ka Stefan Mlahov Micov kažuva, deka neko mu daval pari na Bačev od Australija, koji to je tu kak je trošel, ama ne daval odčet kak je trošel ili ne znam, posledna tabina što beše posle referendumu za Todor Petrov je platil nekoj bogat naš od Kanade i tako na tomu, ja se nemam takvi. Da vi kažem, negi ni baram, da se izvinom, ne mi ni trebat, no nemam takvi. I koga će dojdete, koga će me sretnete srednji otpat na ulica, u kafić, na naplatna rampa, na benzinska pumpa, bilo kade, i koji će me prašati, znaš kaj je Dudinka, prethodno čekaj kako uopšte ovo uspeva da pravi Dudinka. Znači, zad mene nema zastanuto partija. Ni ova na vlast, ni ova ova opozicija, ni obratno koja beš. Nema projektov, nema. Da imal, će imal obezbeduvanja, će imal različni način na praćanje na signal, će imal sve. No, zato se prašuva svega, imam jedno bitno prašenje. Zašto? Niko i nego ruši Plus Info,
Libertas, Kurir, Republika, Lider, Denešen, Večer, Sitel, Kanal 5, kaži ga koji sakaš. Zašto niko ne giruši? Ima nekoga pogolema zaštita od mene ili po inakov način, ako ima nešto mnogo jako, to vam mnogo košta. Što znači da kod nekada ima priliv na pari, koje eve jazgi nemam i ne može da se zaštita. To je jedna ta pričina, može da je. A vtora ta pričina je da tija ne prečat nikomu. Da nikomu ne suzdavat probleme. I su samo to toa nemaat vlijanije vrz lugeto. Očigledno je za da se namali ova vlijanije, što ga ima ova malo studio, ova mala strana, ovoj Facebook fan page, za da se namali, očigledno ima takvo vlijanije za da mora kompletno da se ukine. To je svega cela ta borba. Ne odgovara ni na jedni, ni na drugi, ni na treti, zato što ne faće strana. Odnosno, gi kritikuva site strani koji se vinovni vo odnos na Makedonije i makedonskiot narod. I zatoa jedinstveniot kogo atakirat Emilenko Nedolkovski na svojite Facebook profili i eve Dudinka. Kada što ako gledate koji pišuva, pišuvam jas najmnogu, pišuva Tanja mnogu, pišuva Karakamiševa, objavu vam prezemam su dozvolan Boban Nonković od nego, ponekogaš Risto Nikovski, moj prijatelj od stranstvo, Tjeri Majson i takvi, i toliko. I sve to preći, poiši od kuhu site drugi. Bef me svedoci u poslednjata godina, imaš udar, da kažem, vrz infomak, sedem seriozen, i vrz niko i drug. Site drugi udari se samo vrz Dudinka, mnogo interesno. I pović je pa ti piše, hvala vi što me fakturizirate, hvala što mislite kad sam toliko važio, no ti mi se vleče po zemlje, sada da bi da vulgaren, među to tako je. Vidite što razbravte vi od posle, a što ja dolgo vreme go prakticiram. Ima mnogo luge, osobeno od srednogodišti i povozrasni, i osobeno koji nese do ta Amerika urbani, ja ga ima mnogo u Makedonija, koji im je stran Facebook, Instagram, ti rekao mi reći tako natamo Twitter, ne se snogijat, ne, čudno im je to. I najmnogo što uspjele da vlezat vo ova IT tehnologija, sovremeno vreme, je nivniot sin kerka da im kupi laptop ili smartfon ili tablet, da go otvorat, tamo go ima zabeleženo dudinka.org, da stisnat tamo i od desne strane na Dudinka da vlezat i da mi kaže od mene, znaš, nije čita me Dudinka. Ne čitat oni Dudinka, oni slušnost go čitat Facebook. Profil od moj, međutom, bidiki nema svoj Facebook, vlehuvat preko Dudinka. Oni na Dudinka go čitat moj od Facebook. Međutom, to im je kompletnata informacija, koja je ve svega 4-5 dena ja nema. Znači im ja skrativte ta informacija. Zašto? Zato što im je bitna i zato što im je vlijatelna. Ja svega se obidovam, koliko to dolgo će traje, ne znam i kako će traje, ne znam, da se reorganiziram, da vlezam na malku podruk način, da vidim da li možem sve to da go premavnam, zapak da možem Dudinka da ja pratam, da ja postavam za luge to da ja gledam. Međutom, site od stranstvo što me prašuva, site što mi praćavat poraki, site što, ej, nema Dudinka, ili kesevam, nema ušte Dudinka. Pa dobro znam je, znači, nema ušte Dudinka. Međutom, Dudinka nema, zato što se site udirat, a podrška nema od nigde. Odnosno, ima moralna, verbalna, što u odnos na ova tehnika i tehnologija ne znači ništa. Znači, toliko za Dudinka i toliko za tija, da kažem, moji problemi. Sledno to, koliko da si znajete na što sme. Sledno to što sakam da go zboram, da otvoram ovde, je današnjata kazna, današnjata potvrdana apelacija za zatvorskata kazna Nikola Grujevski od 2 godine za vovrska so Mercedesot. To je sudenje, odnosno to je slučaj.
е најбенигниот од сите. Таму нема дело, ама сепак го осуди човекот на 2 години. Нема ништо. Тој Мерцедес кошта толку, секоја држава треба да има блиндирано возило. Сите новинари на кои се потпре Никола Гугуевски, ниједен не направи тоа што требаше да направи, значи нити неговите телевизии спонзорирани од него и од Кире Божиновски, направи тоа што требаше да направи, а тоа е со месеци да објаснува на народот што значи 600.000 евра за таков Мерцедес. Дека тоа не е ист Мерцедес како друг Мерцедес, дека тоа има подруги јабучици, подруги спони, подруга квака, подруги штрафови, подруго подезачи на прозори, све е подруго. Другачије се вози, бидејќи е волку дебело стаклото, гледаш како ни стегла. И што него објаснија тоа? За да се свати народот дека 600.000 всушност не се големи пари, туку е ефтино за едно такво ауто. Меѓутоа, ете и тие негови, негов тим го оставија, до ниво да денеска ми беше стварно тажна и јадна сликата, да човек кој беше најблиску во современата историја на Македонија, македонскиот народ, најблиску беше да стане национален лидер, дојде до тамо, успеа да се самоуништи до ниво да стои денеска сам со адвокат кој се вика Стери Јозиков, кој беше јавен обвинител, државен јавен обвинител, прв обвинител во државата, кој ги гонеше сите можни ВМРО-овци на време, Ламбевци, Војовци, она сирота докторка од Гевгелија, генералите Зараштански и се друго. Сега тој дојде да му биде адвокат на Никола Груевски. Тажно. Жал ми е што не ме послуша во повеќе наврати. Меѓу другото, последното, јас им сум го кажал, меѓутоа потој го пишував јавно, дека која почна на процесите против него, тој требаше да направи само една работа. Да каже, не го признава овој суд. Со непризнавање суд, да се направи политичка жртва, да го направи случајот политички, нека го апсат, и сега ќе го апсат, да излезе од коридорите на правосудството. Тој се реши сосема друго, ми дојдоа гласови од него, дека, знаеш, он ќе докажал дека е невин. Нема докажување во политички процес. И Панко Брашнаров бил невин, и Ченто, и Ристо Шишков, и ова, па ги задесила судбина клета, тешка. Значи, тоа што требаше го направи, тој не го направи, а тоа беше да рече, јас не го признам суд, не одамно суд, правите што сакате. На крајот на Кришето тоа го има направено Тито, го направи дури една будала како што е Заев. Сите го направи тоа. Требаше да си го направи Никола Груевски. Сега вака не може да излезе од лавиринтот. Сега ова ќе ме апсат пред, после референдум, ми прават притисок, признавам, не признавам, сум, ја не сум крив, ме осудија, сега више не важи. Меѓутоа, оно што мене ми е чудно, е како тоа да судот и во и првостепен, и во второстепен на апелација, го му потврдува казна од 2 години затвор за глупост, во ист момент, кога специјалното јавно обвинителство ги отфрла доказите, односно решава во корист на обвинет во друг случај од бомбите, а тој друг обвинет е Сашо Мјалков. Значи, во врска со, мислам дека е со тортура. А делото е врз база на бомбата, разговорот меѓу Сашо Мјалков и Емил Стојменов. Ја ќе апсам, видели како лежеше вамо таму и така натаму. Та асиметрија меѓу судење на еден братучет за дело кое не постои и одстранување, односно откажување од докази за друг братучет, каде што постојат многу повеќе докази од колку ова за Мерцедесот, мене ми е апсолутно нелогично и големо знак на прашање и е не е предмет на спекулација, туку е предмет на анализа зашто тоа се е случило. Кој се договорил, кој не се договорил, кој за што се договорил, каков е договорот, колкав е договорот, колку чини и колку обврзува. Натаму, мора се подсетам. На крај, практично, ќе подзавршам емисијава. А тоа е што најголемите напаѓачи
na Hristijan Mickovski. I na Vomoro da pomene ova rakovodstvo. Tipovi kako Filip Petrovski, kako Jove Kikenovski. Otkako propadna referendum? Otkako beše jasno deka politički te poeni i nezasluženo, međuta odatna smetka na Vomoro da pomene, oti nema druga makedonska nacionalna opcija za koja će zastanat makedoncite, to je samo Vomoro da pomene, nema druga, bez razlika na kadrovskite rešenje i tako na tomu, ti je odednaš se popljukuvaat sebe si i vela dajte može li i nas da ne primite nazad, to amo je na Filip Petrovski već je vtor pat, jedna so demokratska desnica i so site luge tamo koje beja, kaj nego tamo Daštevski, tako na tomu jednaš vlegoa, pa Filip izleze, pa se apatje vlaga, isto važi i za Jove Kikenovski. Odjednaš lugeto koji se proklamira kako treta opcija, imaše u sred letovo Bitola jedna tribina kada što oni beja naredeni zajedno su se Todor Petrov i tako natamo i velea ova je spasot za Makedonija, ja se ismejav na ta fotografija pa site mi se navrtaja, da što to, a stvarno je spas. Tije luge ne izdržaja da se zajedno i ne izdržaja na svojot pat niti mesec, dva. Вклучително и последната хаварија со денешната колумна, која јас ја објавив на Дудинка, а ја, како текст го ставив и на Фейсбук, кој не може влезе на Дудинка, колумната на Стефан Влахов Мицов. Сето тоа, каде што едноставно се разидува со Јанко Бачев и ги пишува квалификациите за Јанко Бачев онакви, какви што Бобан Нонковиќ ги пишал пред една година и какви што јас во меѓувреме пет пати сум ги пишал. Дека е од тајните служби, дека е човек на Оливер Спасовски, дека од тамо зима пари и така натаму. Дека сака да ја сруши, дека сака да не направи НАТО е умрзачи, а проруси, а ние не сме тоа, ние сме едноставно сакаме еквидистанца, сакаме живееме со сите и со тие и со тие и со ние со сите. Не сме ни заедни, немаме потреба да виеме ни едно, ни друго знаме. За виење на странски знамења, тука се албанците во нашата држава, македонците не. Македонците си го вијат овде знаме горе што е, и си го вијат знамето од Кутлеш. Толку. Меѓуто, ова коинцидира со информацијата, која јас не можам да ја потврдам, меѓуто ми доаѓаат од неколку места, и мене, и на некои мои колеги, а тоа е дека поранешниот директор на ПУИК, од времето на ВМР, Цветко Грозданов од Охрид, предложил на Централен вчера да бидат примени сите од овие од малите партии и да им се дадат добитни места на листите и на тој начин да се одело во победа. Тоа е, ако така направи ВМРО, да поманете, а направи грешката на Никола Груевски, која направи грешката со Амди Байрам, со Лиле Поповска, со Павле Трајанов, со Чедо Саздовски и со сите. Таква грешка не му треба. Предпоставам дека на Филип Петровски му треба пак да е директор на архив, ама на Македонија тоа не ѝ треба, а на ВМРО да помене уште помалку. И јас во еден текст денеска, еве сега и видео, предупредувам дека најголемата грешка што може да ја направи ВМРО да помане, односно двете најголеми грешки е да ги прибере тие чирови од надвор и да ги стави на местата на чесните, верните, исполнителните членови на ВМРО да помане, тоа е едно, и второ, да го кандидира за председателски кандидат Трајко Славевски. Ние имаме реално луѓе за председателски кандидати, тоа е секако Тања Харагамишева, тоа е секако Гораз Росоклија, тоа е секако секат и Апасијев, иако ја не знам дали исполнува условите со година старост, меѓутоа секако не е Трајко Славевски. Значи, тие охридски кадри, тамо, да кажеме, и предлози такви, вклучително, може да донесат огромна штета на партијата. Толку од денешнава емисија, јас сега во убаво друштво ќе продолжам да си ја густирам оваа кубана, што денеска ми ја донесе керка ми, од
United States of America, so verovatno neki mal konjak. Ve pozdravujem, emisija ova je planirav i mislim da je napravio tako da je malo relaksiračka, posle site napnati momenti koji ni se slučija za vreme na referendumot i pred referendumot i povторно da se vratam na ono što kažav na početokot. Ova ovdeka, kako da bidam plastičan, kako da, znači, ova sve što go rabotam funkcionira kako cvekernicata na Alan Ford. Nema pari, sve se raspadja, ništa ne postoji. Со техничките решенија сме како решенијата на Грумф, меѓутоа имаме една голема предност. А тоа е дека Мирка Велиновска, а и јас, го имаме тефтерот на број 1. И во тој тефтер е запишано се. Апсолутно е се запишано во тој тефтер. И вклучително и последното однесување на политичарите. Јас пишав за време на денот на референдумот, дека онија кој не се одзва на повикот на Бобан Нонковиќ, кој не беше повик на Бобан Нонковиќ, беше повик на народот на Република Македонија, значи имаше тамо 2-13-14 пратеници од ВМРО да помане, тие и онија кои јавно застана дека ќе гласат и дека не знам што, и дека договорот бил добар, и дека не можело подобар договор да се направи, така натаму, дека тие тој ден, на 30. септември, завршија со своите политички кариери. Нивните политички кариери завршија пред 5 дена. Нема ништо од тоа. Веќе не може да бидат на следната листа. Кога ќе отиде, не може да отиде во следниот град. Кога ќе биде кампањата, не може да се појави тој Дан или Рангелова или Илија Димовски. Без разлика што сега, не знам, Крсте Јовановски, се колнам дека ова, она не проаѓа ништо. Значи, ти, кога си требал да застанеш со македонскиот народ и да кажеш бойкотирам, тебе те снемало. Е, сега жалам, некои други момци ќе дојат на вашите места. Ви благодарам уште еднаш за успешноста, за неуспевање на референдумот. Се гледаме следниот петок во исто време. Пријатно.